Почнавме да работиме во една фарма за цветја. Двамата. Да. Да извадиме пари да можеме да... Работили сте в фабрика за цветја. Да. С каква музика вие израснахте? Кои бяха вашите идоли, ролеви модели? 4-ти клас почнав да слушам рап. Snoop Dogg, Tupac, таа генерација, искочил Eminem, искочил 50. Слушав и бугарски рап. Това е много интересно. Живееме у време каде што јазикот не е бариера за музика. Кой в България слушаше? Па го слушав. Говорихме за трудните моменти. Тони, ти не си се измъкнал без дръскотини. Те са били свързани с тревожност. Збориме за анксиозноста. Буквално губев свест. Ме носеа во болница. 4 месеца паник атаки. Не. 10 години. Значи, од ден ги имав по 10-12. Ужас, човек. А кое беше отключващото събитие? Може би... Как се запознахте с Криско? Как въобще стана връзката? Тоа беше 2014, да. Он имаше концерт у Скопје. Сериозно? 2500 луѓе, да. Чудовищно. Как въобще тръгнахте в посока създаване на музика? После тоа му бевме... Најтрудниот момент у животот ми беше кога прв пат помислив дека ќе се откажам од музика. Тони беше ли наблизко? Беше. Да, он сакаше да иде во Германија. Да. Све ова што сме граделе му викам овие 7 години, викам ти ќе ги оставиш и ќе отидеш во Германија, викам. Зашто некој кажал Серави хидратиращ лосьон и серави хидратиращ крем. Добре, че са те, иначе имам доста суха кожа по ръцете, понякога даже ставам като шкурка. Нали знаете колко е неприятно да се почешеш и да започне да пада кожа от теб? А случвало ли ви се да сте груби на допир и като ви пипнат да си мислят, че галят змия? Да имате сърбеж, парене, пощипване, зачервяване, възпаление, без ни най-малко да сте си ги пожелавали? Между другото, като бях дете, също имах суха кожа по ръцете и си мислех, че се разпадам. Нелепо, но факт. През предстоящия зимен сезон да си хидратираме кожата не е някаква женска прищявка, а нещо, от което имаме нужда всички. Особено при ниската влажност на въздуха навън, изкуственото отопление на закрито и намаленото производство на себо. Хидратиращите продукти на CeraVe решават проблема ви моментално. Ползвайте лосьона за ежедневна грижа и крема за по-сериозно изсушаване. Търсете продуктите в онлайн и физическите аптеки или от линка в описанието. Мерси! Достатъчно българини насъскват срещу македонците и достатъчно македонци насъскват останалите македонци срещу българите. Аз мисля да направя нещо малко по-различно. Мисля да построя мост към Република Северна Македония, правейки подкаста с най-популярното дуо там, а именно Два Бона. И веднага след разговора първата ми мисъл беше именно това. Българи и македонци, колко много всъщност си приличат. Много повече, отколкото да се различават. Разговорът е фантастичен. Това е първи международен епизод. Ако можем така да го определим на Чефо подкаст. И за да може експанзията на мен и на моя екип да продължава и да достигаме до все по-далечни географски ширини, цъкнете един абонамент на канала, цъкнете една камбанка, за да може да ви се известява, когато кача нов подкаст. Направете го. Благодаря ви предварително, защото това ще гарантира покачването на качеството и количеството на това, което правим. И на второ място, ако имате продукт или услуга, които се чудите къде да позиционирате и в същото време пък харесвате Чефо подкаст, просто ми пишете на chefroma@gmail.com, за да измислим позициониране, интеграция, колаборация, сътрудничество и прочие. Приятно гледане! Два Бона, добре, дошли в 1 на 1, в случая 1 на 2. 2 на 1. Благодариме за поканата, ептен ни е голема чест што ќе бидеме дел од твојот подкаст. Много ти благодаря. Марио, какви всъщност щяха да бъдат Два Бона, ако бяха родени в София, а не в Скопие? Веројатно исти вакви фрикове кои бачкаат добра музика. Два Бона, ќе си бидат Два Бона. А сад дали ќе не споел животот да бидеме заедно и во Софија, тоа не знам. Ама мислам дека ќе сум работел музика каде и да сум се родил. Кое е според вас най-голямото преимущество, което имате, че сте израснали в този град? Што значи? Преимущество. Позитив. Предност. Па веројатно предноста од тој град е што оваа модерна музика, рап музика, трап музика е мал процент општо во нашата држава. И верувам дека предностите за музичари као нас веројатно да растеме во тој град беше тоа, дека имаме шанса да створиме нешто по кое што можат да не пратат и помладите артисти,
и да дадеме мотив, да бидеме пример, да кажеме, како артисти, како рап артисти. Заради тоа што ќе нас е навистина мал процентот, се бројат на една рака можеби. Да, може тоа успешни предноста. Најголемата предност е тоа што нема толку трап артисти. Тони, страхувате ли се од конкуренцијата? Не. Не, Ја обожаваме конкуренцијата. Така ли? Да. Но имате ли изобшто конкуренција? Па имаме Нивидео? нормално, да. Секогаш има. И секогаш е здраво и добро да има конкуренција. Ние тоа го гледаме како мотивација. Пошто ако нема, не се мотивираш да правиш подобри песни. Знаеш. Но е добре и да отбележим, че пазарът, в крайна сметка, е доста по-малък от българския. Това Да. можем да го определим като предност Да. във вашия случай. Така ли? Преимущество. Па да, може да се каже така. Много интересно. Аз бях на една среща с инфлуенсъри от целите Балкани и забелязах как всички говорят, това преди 2 години, и се разбират. Имаше инфлуенсър от Сърбия, инфлуенсър от Македония, от Босна, от Хърватска. Те се разбираха. Аз стоях малко по-настрани. И всъщност, като го погледнем по този начин, дали българския пазар пък не е по-малък от македонския, когато вашите песни могат да се разбират в цяла бивша Югославия? Па прво ќе кажам за македонските песни. Ние збориме, нашиот јазик го зборуваат колку? 1.500.000, 2 милиони луѓе. Мислам дека ние имаме најголем хендикеп. Ни вие, ни србите, ни никој нема толкав хендикеп. Ама ете, добро пливаме во тие води. Знаеме да ставиме во песна некои интернационални зборови за да не разберат и бугари, и срби, и хрвати, и босанци. А за вас, бугарите, мислам дека имате одличен пазар. Колку милиони сте? 7-8 милиони? Има демографска криза и тук, но има някои обръщания на тенденциите. Между другото, доста европейци започват лека по лека да се заселват в България. Просто припознават някои географски особености тук, като доста Па приметивме, полезни. сега бевме во Варна вчера, имавме настап и Многу баш странци, имаше да. многу странци, да. Вајде учат факултет. Забелязали колко украинци има също там? Па не приметив украинци, мислам дека имаше многу турци, колку што приметив, барем во нашиот хотел кај што бевме ние. Арапи може да имаше. Доста евреи също отиват на Гранд Хотел, на Интернационал, т.е. на Златни пясъци, за да играят хазарт. Имаме и такъв туризъм. Добре, Марио, в какво Скопие израснахте? Како? В какъв град израснахте? Скопие. Какво беше Скопие на 2000-та година и нагоре? Па не знам дали општо нешто се променило премногу. Види, мал град со многу луѓе, храбри луѓе, убави луѓе. Нормално, како и ја верувам дека не само кај нас, дека и во секој и главен град и спореден град дека има аномалии, има проблеми, што е нормално. Али ја лично сум горчо, сум растел у Скопје. Мислам дека тоа ме исчеличи и еве сме денес. Да, морам да кажам дека ние баш, мислам, да, нашата населба или нашиот квартал е во Скопје, а малку сме понастрана, некои 8 до 10 километри. Не сме во центарот, да. В покрайнините. Точно, да. Така, да. Как се казват тези покрайнини на Скопие? Па, не знам, населби. Населба, да. Тоест, то е някой квартал на града или по-скоро изцяло друг град? Не. Квартал, да. Квартал, Градот да. само е на 10 километри од центарот. 8 И до е 10 таков километри. квартал каде што е като Има малски живот. како да, заграден круг, кој имаме како заграден круг. Малку сме, Окей. знаеш, Познавате се от малки. так, да. Да. И тук ни е всичко, тука се дружиме, тук правиме све. Пробувам малку и булгарски да ти говорам за да ме разбереш све, зашто осеќам дека не ме разбираш. Аз оценявам и между другото да се похваля и на моите зрители, аз доста разбирам македонски. Имам много голям интерес към държавата, към това, което вие правите, защото вярвам, че наистина на Балканите вие сте ни най-близки. Това е моето разсъждение. Не случайно вие самите сте тук, първите интернационални международни гости. Да. За нашиот квартал или нашата населба. И ден денеска се живее малски живот. Сите се знаеме меѓу себе. Има некои 30-40 илјади луѓе во кварталот. Беше, како да објаснам, барем за музикава,
беше многу лесно во тој период, затоа што имавме едни наши постари батковци во мало кај нас, што не внесува во музиката, и тоа беа првите почетоци со музиката од 2009. Потоа продолживме, ме праша за музиката или зашто ме праша? Се не може да разберам. Интересно ми е как започна всичко. Каква беше вашата прва среда? Па имавме среќа, тоа што кажав, имавме среќа што баш во таа насело имавме постари батковци од нас што правеа музика Има и студио. сличен саунд на нашиот. Има студио. Се сеќавам, беше 2008-2009, правевме полуматура се вика кај нас, не знам кај вас како се вика, кога ќе завршиш 8 оделение. Тука изопшто не завршуваме. Како беше Понятно. абитуренти, како беше? Тука си од 1 до 12 клас. Кај нас беше од 1 до 8 Аха. и после тоа учиш средно училиште или од 1 до 4 година и после тоа нели факултет, универзитет. Добре, да. Да. И завршивме основно училиште, значи 8 клас. Да. И беше полуматура и додека сите славеа, нели пиеа и се глупираа, ја и он седнавме во еден парк и таму се запознавме со Божо или Ескимо, така му беше уметничко име. Това му е прякора. Да. Добре. И нели почна да разговара за рап, за трап и нас ни беше све така интересно, чудно, као може да почнеме и ние Многу да. интересно него забавата за пром. Да. И това се случва 2009-та. 2008, кога завршивме? 2008-2009, а? Така нешто, Така да. нешто, да. И што интересен факт, студиото ни е се уште во истото мало, каде што сме растеле. Да ја беше До не ден живеам денес, таму да. 3 години, ама студиото се уште го немаме помислено. Помните откъде сте тръгнали така? да Корените се таму, мора тоа. Све да се ни е случи. таму, да. Интересно ми е всъщност с каква музика вие израснахте. Кои бяха вашите идоли, ролеви модели? Па интересното беше што, нели сега друг си мал, ајде да речем први, втори клас, слушаш што ќе ти кажат на телевизија, ти не знаеш уште за себе. Ама ајде да речем четврти клас или четврто оделение, почнав да слушам рап. Не знам, тогаш излезе Eminem, Akon, Сикер. Smack That, 50 Cent, 50 Cent, да. да. Таа генерација. Нели? Почнав тогаш да слушам рап, па почнав да слушам и old school рап многу јас, лично, а он беше малце понастрана од old school рапот и ми се чудеше како можам да слушам old school рап. Ти Не какво дека- слуша, Марио? А јас увек бев за нешто што веќе не е чуено. Све што излагаше ново ми беше и прилично интересно. Веќе сум го слушал old school рапот, ми се досадил и сакав цело време нешто ново. И како што излага нови артисти, сега кога ќе си го вратам филмот, ја на секој 3-4 години имав нов омилен артист. Ете сум почнал можеби со Snoop Dogg, Tupac, таа генерација, искочил Eminem, искочил 50. После тоа излезе Lil Wayne, Wiz Khalifa и така натаму. Така да увек ги пратев трендовите. Тоест най-много сте се вдъхновили от американски изпълнители. Да. Не Па толкова не. от балкански. Јас лично многу слушав македонски рап. Јас лично македонски рап слушав премногу. Слушав и бугарски рап. Това е много интересно. Да, имаше. Кой в България слушаш? Па го слушав Бобо. Многу. Това е много Имаше песна со македонци, Скопје Вија Софија, не знам дали ја знаеш, 2000, да не сгрешам са втора, трета. Не имаше една от това Old but време gold. добре дошъл в София де Жанейро. Но това е нещо Да. друго по-встрани. Бобо го слушав многу. Криско тој исто го период. слушавме Добро, кога Криско излезе. малце покасно, Да. да. Ама прво мислам дека Бобо го слушав. Како беа Снайпер Рекордс, имаше Снайпер нешто Рекордс. така? Има такива. Да, Снайпер Рекордс. Добре бе, абсурд не сте ли слушали? И абсурд, само Слушавме сакам да ги Три в кажам, едно. да. 3 в 1 класика. Да, Това беше дури и хит, мислам дека Голям. при нас, да? Голям. А и при вас? А и Да. при нас се слушаше, да? Стига. Интересно звучеше едноставно. Тоа не кажавме прејас како зборевме за јазичната бариера. Нели Македонија, Србија, Бугарија, ја мислам, тоест не мислам, знаеме ние више дека живееме у време каде што јазикот не е бариера за музика. Чим јас слушам некој од Франција и не го разбирам ништо и ми прави убаво чувство, некад едноставно и не мора ни думите, зборовите да ги знаеме. А ти можеш да намериш вдъхновение понякога и в някаква песен на африканско племе, и където да има само някакви звуци и да Па, не разбираш нищо. Да, музика е музика, Инструментална движење. музика, да. Музиката е едноставно емоција, движење е нешто што не можеме да го објасниме како делува на луѓето. Едноставно буди чувство у нас, дали тажно, дали срекно. Момчета, от какво семейство сте? Как израснахте? Тони?
Па сега, не можам да кажам дека сме биле некое социјално загрозено семејство, да се жалиме. Ама не сме имале многу пари никогаш во животот, сега реално можам да кажам. Далеку од тоа, да. Ама не можам да кажам дека било многу лошо. Ајде да кажам, Средна класа. па малку помалку од Малку средно. помалку. Сме имале доволно за да преживееме и да функционираме. Ама у некако. тој период некако и баш пред некој ден седев у парк и тоа размислував. Си викам, го бевме мали и не ми требаше нешто многу пари за да бидам среќен. Не ни Не требаше не ништо. сум ни размислувал на пари, Да. буквално. Ми било важно со другарите да седнам у парк, си слушаме музика, си уживаме. Ако има за јадење, има, ако нема ќе отидеш дома, ќе јадеш и тоа е. Вие сте и двамата 9-4, нали Да, така? да. Аз съм 9-3, горе-долу израстването ни е сходно като години. Във вашето детство имаше ли ледени сокчета, бе, момчета? Ледени. Сокчета. Да. Лед с захар вътре оцветен. Да. И го ядеш Како като ние, сладолед. како сладолед што беа нашо, ние како О, сончоглед brain што freeze. Да. Имате ли такова в Скопје? Има. Мислам дека и уште има. Сигурно има некои Има у малски кино, магазини, а? У кино имаш? Да, Това има. ми е най-яркия спомен от детството, затова и ви питам. Добре, какво ви Не, липсва? најдобриот спомен е играш футбол пред згради и се дереш мамо и ти Направи прави зелен. сендвич. Класика. На гаражите. Да. Тоа е најдобар Апсолутно. спомен од детството. Какво ви липсваше? Па ништо, искрено. Не знам, не сум знаел за повеќе за да ми липсвало нешто повеќе. Сум бил задоволен и среќен со тоа што сум го имал. Растевме у таков комјунити каде што не биле битни парите. Било едноставно битно другарство, слога, љубов. Тоа биле правите. А и морам да кажам дека сите што бевме, поготово тој квартал, и уште што сме таму, никој не се одвојуваше со повеќе пари за да знаеме како. Знаеш, овој купил најновите џорданки, овој, знаеш, немаше такви моменти. Сите бевме некако 90% имаше еднаквост некако, барем у нашата раса. многу беа ретки тие што се одвојуваа. Например, некој да има пари од нашите другари, па да речеш еј, знаеш, види, на овој како му е убаво или Добре, улицата, обаче, метафорично казано, не беше ли опасна? Ето, в България по същото време и в моето детство си спомням какво влияние имаше улицата и колко лесно млади момчета могат да тръгнат по лошия път. па секогаш е опасна улицата, ама мислам дека тоа зависи од самиот човек и од воспитувањето И дома. да. Како си ти воспитан. Дали сакаш да им правиш проблеми на твоите дома? Како размислуваш? Колку проблеми имале, па ти да не им бидеш додатен проблем? Правили ли сте грешки във вашето детство? Да малко да се отклоните от правия път? Да, сигурно, ама не е нешто претерано или страшно. Сме се враќале брзо. Да. Сме имале респект према тоа што нашите родители ни го дозволиле и ни го дале, така да едноставно ни било, знаеш, Не лошо сме да ги сакале да им разочараме. бидеме Да. додатен проблем никогаш. Не сме сакале да ги разочараме едноставно. Буквално сме сакале само да ги наградиме за све и фала му на Господ што сега сме у позиција да можеме да ги наградиме за се што дале за нас. Как се чувстват сега те от вашия международен успех? Па, Срекни, да. Сигурно се срекни, Аз да. какво питам, нали? Толкова очевидни неща. Сигурно се срекни, да. Да. Еве сега ни е првиот концерт, па ќе им ги видиме лицата. Да, между другото, задължително да го отбележим, преди да сме забравили, 26 декември. Прв солистички концерт на два Јане Сандански салата во Скопје. Ве чекаме. И од Бугарија може да дојдете. На добра забава. Има ли нещо свързано с България самото? Па има. Па да, ќе имаме еден гостин од Бугарија, ама да не го откриваме сега. Имаме некаков план Това маркетинг. сигурно съм аз, но аз още не знам. Имаме некој план маркетинг што треба се држиме до него, така да ќе го откриеме за некоја недела две. Аз съм ходил, момчета, няколко пъти в Македония и виждам немалко разлики. Най-малкото в архитектурата, в градоустройството. Все пак Македония е била част от голямата страна Югославия. Усещате ли да има някаква носталгия по това от минало време в някои македонци? Така наречената югоносталгия. Не сум баш компетентен да зборам на таа тема искрено. Тоа што можам да видам во последно време, мислам дека можда постарите генерации, сигурно да. Нашите родители зашо растеле у тоа време нормално. Веднага ти казвам, тук имаме един друг феномен, наречен соцносталгия.
това е като югоносталгия, но носталгия по социализма. Аха. Да. И ми е интересно дали има нещо подобно да се усеща Мислам дека при вас. младите генерации не толку, по-старите сигурност да. Ама младите не ни знаат како било тоа време и знаеш, може да слушаат муабети од родителите нивни, ама одговорот е по старите, по Ова ти младите. го не. кажува зашто кога бевме деца, со било кој постар човек да седневме да збориме, викаше: у мое време како беше убаво, сега види. У мое време како беше. Се надевам нема да бидеме од тие чичковци што ќе седат за 20 години и ќе кажат: "У мое време било боле." Ние се трудиме да идеме на подобро, не на полош. Много е тежко, защото аз усещам как започвам да мисля по този начин, въпреки че съм ваш набор. Някой път си казваме: гледай сега миналата година колко хубаво беше еди кое си. Което никак не е добре и си правя живота сам труден. Да, ние гледаме да не викаме така, да не разговараме по тој начин, затоа што сметаме дека и секоја нова генерација си носи некои убави работи со себе. В този контекст, полуалбумът ви, това EP, наречено 9-4, всъщност е доста, предполагам, отличително за поколението 9-4. Има някакви мотиви на вашето детство в този албум. Кавър корицата е с вашите детски снимки. Таму сме на 6 години. Прв пат се упознав. Тоа беше, не, 7, тоа беше први клас. Слика од први клас. Од тогаш сме пријатели. Това е в началното училище. Да. И после основно училиште. Гимназията ви е различна, или? Па почнавме различно, да. Па се споивме пак. Па после Ја не можев пак да се издржам. врати, да. Дојде кај мене, учевме заедно исти клас. Ми фалеше екипата. Не беше тоа едноставно. Да, многу далеко отиде. И јас завршив уствари средно училиште со 3 години и требаше уште една да продолжам и решив да ја продолжам четвртата година у гимназија. Ја учев скрос, учев за фризер нешто. И решив за да славам само матура со нив. Сериозно? Да, и решив Да, и си четвртата година да ја земам у гимназија. После тоа се запишавме заедно на универзитет. И заедно одевме се 2-3 месеци и он имаше некој проблем со деканот. Не со декан, професор беше. Што и да не бе, декан беше тогаш, мислам дека. Не. Нема врска. Какъв беше проблема? Па нешто, не знам. Кажи си шо. Ме избрака од часот, мислам дека јас барав, мислам дека оловка. Нешто си спонашав и се нафукола и реков: ова не е за мене, трап или смрт. И еве сведен. Ја му викам, не идеш утре на универзитет, не викам, пијан не. Това е много добра идея за татуировка, примерно е тук на ръката, трап или смърт. Много добре. Много добре звучи. Тоа ни е мотото. Да. А какви бяха гимназиите, в които бяхте? Ти каза какво учил си за фризер. Фризер, да. Какво? Фризьор. Окей. При вас фризер е фрижидер. Фризер е хладилник. Да, смисъл, тая е камерата в хладилник за това. Не, за фризьор учев. Не знам зашто. Валјда ми беше наметнато некој го излажали има пари. Дека занаетот у тоа време е добро платен, едноставно така функционираше. Тогаш беше некако како сигурна работа. Не требаше да се трудиш премногу за тоа, едноставно ако се посветиш на фризерајот, ќе можеш да работиш и така некој ми беше врежано у главата додека не сватив дека тоа што го сакаме музиката и ништо нема да ме спречи. Да, а то ни ти? Ти не за фризер? Ја учев општа гимназија. Да. Општа работа, иди ваму, иди таму. Общак. Общак, да. Добре. А после в университета специалността каква беше? Бизнес логистика. Бизнес логистика. Нали при вас бизнес администрација? Он беше администрација, бе в логистика. Но при вас не е бизнес, ами е бизнес. Бизнес. Да. При вас е бизнес? Бизнеса се. Бизнес логистика. Биг бизнес. Па тогаш работев во една фирма со транспорт, шпедиција, логистика и не знам зашто, усвари, мислам дека ради тоа се запишав на тој универзитет, ради таа работа, као ќе завршам са бизнес логистика, ова транспорт логистика и џабе се запишав. 2-3 месеци и кажав исто, викам, нема да идеш веќе на универзитет? Не, викам, пијане идам, да отидем у студио. Тази дума съм ја чувал често в македонския џабе, какво е това? Како да ти објаснам, џабе. Као не знам, џабе го правиш подкастот, немаш гледања, пример. Џабе вадиш песни, немаш гледања, као џабе си купил телефона, не знаеш да го користиш, пример, да. Ја дај на англиски нешто, можеш ли да ми го кажеш? Ај ти брат, со англискиот како јас го мислам од преска како би го објаснил. Џабе. Не знам како да ти го објаснам.
Изгледа тоа е само македонски спор. Да, изгледа. Не се објасни. Треба да го патентира. Я го виж, моля ти се, че ми стана интересно. Вие може ли да дадете някаква... Ај, Боше, ти ги разбираш. Како джаве на англиски да го каже? Не на англиски, но како да го објаснам? Као без... непотребно. Па Ненужно. Да, Нешто Да, не нужно, мислам дека е. Не е баш ненужно, туку е ко Непотребно. you bought this for nothing. Као џабе. You did this за for- ништо. така нешто. Да, Безполезно. Можда. Ненужно. Празно. Празно, На празно, така на нешто, празно. можда. да. Ох, Да, разбрав. џабе го запиша в универзитетот. Џабе го запиша. На празно. На празно. Джабе. Да. Ето. Сакам да правам музика, не сакам. Това е много яко. Аз колко неща ще науча до края на разговора. Това Па е и ние. скандално. И вие, да. Бизнес. Биг бизнес. Бизнес. Един учи за бизнес, другия за фризер. Това е гениално, разбираш. Добре. Момчета, кое е най-отличителното за поколението 9-4, което сте и вие? Тоа беше од како кажеш? Отличителното. Гледай сега. И аз се како затрудних. добро, мислам да Затрудних. сватив. The main thing. Да. Имавме песна 94. Она ќе искочи у вториот чаптер, сега на 27.11. Каде што го опишуваме нашиот пат некако, како нашата генерација се бори со успесите, падовите, препреките во кариерата. Како нашата генерација се справува со стварите, како ние го гледаме тоа кроз нашите очи, зашто верувам дека секоја генерација различно ги толкува работите. Така да ете, сакаме тоа да го Да, таа опишеме. песна е малку и автобиографска. Да. Можам да кажам. Не е многу долга, трае минута и 40, зашто не е аутро на албумот, Мгм. ама ете можам да кажам дека до негде е автобиографска. Значи ли това, че вашата най-главна публика е всъщност тези набори? 90-те? Па Не. Не. Само за прв пат во животот седнавме јас и они си рековме овој албум ќе го правиме за нас. Ние што сакаме, ние што чувствуваме, не ни интересира ништо друго. Дали ќе имало вакви бројки, толку гледања, волку гледања. И мислам дека тоа беше најдоброто нешто што го направивме, затоа што ни донесе многу голем успех првиот чаптер. Зашто Особено- не гледавме да се фокусираме кој што сака, него што сакаме ние, нели? Што сме ние у суштината? Ние сме тоа, ние сакаме да правиме трап музика. Той сега За излиза. тоа, да, за тоа и го крстивме 94. Да, да. Но ви слушат и малки деца. със Сигурно, сигурност. да. А слушат ли ви възрастни? 50, Да, 60, много, 70 много, годишни? Не, можда 50. Не, Знаат за нас, Не многу, ама има, ама да. не верувам. Да. Има сега баш нели зборевме у Има по КПФ, некој у исклучок, да. Скопје негде имаше некои 5-6 луѓе по 40-50 години на изуст ги знаеа песните. Аре, бе. Родители на Да. деца што едноставно им прија си слушаат таков тип Да. на музика и ама нормално се помал процент за Добро, разлика. они од се мене. растени со друга музика, ова малци им е Апсолутно. тешко да го сварат, знаеш, трап, басови, кикови, снерови, фусови. Али има родители со млад дух што ете слушаат, интересно им е се уште, така да респект. Добре, при вас кой какво прави всъщност? Защото хората ви познават като дуо, но всеки има своя собствена функция в дуото, нали така? Брати и сестри, шоуто 1 на 1 е абсолютно независимо начинание. За да остане такова, имаме нужда от вашата подкрепа. Подкрепете канала и създаването на нови епизоди в Revolut, в PayPal, с YouTube бутона Thanks, с YouTube бутона Join, за да станете членове на канала и да гледате новите епизоди, разбира се, преди всички. Можете да станете и абонат в Patreon, където да помагате делото ежемесечно. И ето най-големите дарители на канала. Кремена, Стоил, Борислав, Емо, Ангел, Топчо, Стефан и Александра, поклон за вас. Благодаря ви сърдечно. Вие сте нашите царлове, а за останалите зрители, които гледат, станете и вие царлов и си чувайте името в ефир. Какво по-хубаво от това? Кой какво прави? Па углавном, он прави продукција, микс-мастер и битови, инструментали. Не секогаш, не се сите негови инструментали, ама Мгм. имаме доста и на негови инструментали песни. Текстовите ги пишуваме заедно, пример, мојот дел или мојата част јас, неговата он, рефренот заедно, некад само он, некад само јас. Некад А и си помагаме, зависи од песната, од ситуацијата. ако заглавам јас на текст, може он да ми помогне на мене, ако заглави он, можам јас да му помогнам на него. Немаме его за такви ствари, едноставно гледаме за добро на двајцата и Да, уствари ние си ги имаме поделено работите, зашто имаме 50-50 ли сте? па да, имаме за музиката.
Ами, като разпределение на работата. У кратки црти како дуо, јас сум повеќе од мал процент повеќе од него да студио гај, а он Да. повеќе да бизнес гај. Ја ги вршам од страна работите. Да. Зашто имам и други бизниси заеднички. Пример, он таму не дира ништо, таму сум само ја. Пошто јас не можам да седам у студио, не сум таков човек да седам 12 сати, не можам да издржам. Тоа не знам може како само да- продуцент. Он може, ја не можам. Тоа морам да сум негде да шетам, некоја логистика, нешто да правам. Не можам да седам у студио. Да. Всъщност, какво правят два Бона извън студиото? Или може би трябва да попитам какво прави Тони извън студиото, защото Марио стои по цял ден в студиото. Така ли излиза? Певе на последно Ова време, прилика. да, у последно време отворивме еден мал бизнис во Македонија за палачинки. Да, манки панки. Па можам да кажам дека последниот месец сум цело време таму. И палачинки правиш. Да, не правам јас, има кој прави, ама тука сум. Контрол. Гледам, надгледувам, пошто нели бев управител, треба да потпишеш да порачаш роба и такви работи, нели? Го контролира бизнисот едноставно. Да, ама гледам са првиот месец морав да бидам таму, сега планирам да се тргнам нели од таму за да се фокусирам на мојата главна работа, тоа е музика. По каква рецепта ви се правят палачинките там? Па по рецептот на сестра ми. Тестото мислам сестра ми да е многу добро. Има ли добар палачинка два концепт Бона? на пала... Два Бона Имаме не. многу добар концепт на палачинките, по песните, имињата од нашите песни, Аха, пример, окей. да, пример Орео палачинката ни се вика Еверест, пример. Буено палачинката ни се вика Колумбијана. И менуто ни се вика плейлист. Да, Аха, our окей. playlist. Имаме од куќата или од кштата 7 палачинки по имињата на песните. И после имаш фристайл, ти сам да си направиш палачинка. А няма как да не сте намерили и палачинка за името Кенди. Или Имаме кенди, Имате, нали? имаме какво не. Candy, Sugar. Sugar Baby. класика. Да. Абсолютно. Добре. Има ли всъщност, според мен няма как да няма, но така задавам въпроса, жълти медии в Македония? Зловредни медии, които пишат само единствено лоши неща за популярните личности. Порано имало Па, повише, сега да, мислам сега дека нема нема толку. нешто многу. Не. Не сум начекал. Ама порано знам по старите артисти што ни кажувале и колеги дека имало порано стварно. Кои са най-големите абсурди, които сте чували по ваш адрес? Ништо. Може ќе ти биде чудно, ама за нас во Македонија никогаш не се пишувало нешто лошо. Как А можам да кажам ни добро. Па некако бевме непризнаени од медиумите. Почнаа да не признаваат тек можда оваа година. Последниве 2 година, да. Игнорирани, т.е. Апсолутно. Па као рапери, знаеш, малце понастрана. Као не ја признаваа там, не ја признаваа, мислам нека веќе Преди не може можда. да не ја признаат музиката, не ја признаваа претходно, да. Всъщност, коя е най-голямата награда в Македония и най-голямото признание за това, че си слушан и гледан? Да ги гледаш луѓето како уживаат на Да, твојата музика. това да, но чисто като музикална награда ли ще е, Аха. участие ли ще е някъде, да напълниш някоя зала ли? Па ајде, може да се каже да напуниш сала, да. Концерт собствен. Мислам солистички дека концерт. тоа е, да. Плюс ако е на вистина sold out е, мислам Да дека не е напунета со гратис карти. мислам ние дека сме е многу против најважно тоа. нешто. Мора да знаеш нешто до каде за- си. Тоест при вас много рядко има чисто македонски концерти на един изпълнител. По-скоро групово. Па не, има. Не, има. Има, да. Има, да. Сега, види, не се групово, тоа ти е пример, ако јас поканам гостин, он ќе пее една песна, нема да пее Да. 2 сати. Тоа е на еден начин респект према човекот што имаш песна со него. Пример, јас имам песна со, ајде ќе речам, со Слаткар, Диаманти. И сега малце плюс ние, нели, Слаткар како брат, цел живот сме заедно со него, нормално е и логички он мене да ми гостува како и јас на него на концерт. Мислам, тоа не е претерано пола сат или 1 час да пеам, него тоа е 1-2 песни. Пола сад, това е половин Половин час. да. Да, а какво беше? Претерено ли? Как го казваш? Претерано. Да, какво е това? Па премногу. Премного. Яко. Много се кефе да го слушам в студиото си това. Учиме успат, не само правиме подкаст. Абсолютно. Едукативен програм. От колко време, момчета, сте в България на участие? Мисля, че вече поне няколко години. 4 години. Не, можда? првиот настап ни беше у Банско 2019. Ау, да. 6 години. 2019 на почеток, 19. да.
И вече сте обиколили всички български градове с някои изключения. Па не сме биле во Русе, А, не сме биле во Велико Трново, Стара Петрич не сме Загора, биле. да. Ама повеќе сме Ама биле, но сме биле, 70% да. а имате ли си любима българска публика в някой град? Да сте усетили по-топло отношение някъде? Па мене многу ми се свиѓа бугарската публика како реагира на трап музика. Многу. Знаат да се забавуваат, поготово на трап музика, што е многу чудно. Не можам да издвоам сега, некој да не се налути, да не се навреди. Секаде си поминуваме убаво. Ете, имавме пример за мене лично, може би најдобар настап, може да у Софија, ајде да кажам. Добре, да не говорим за публиката, по-скоро за градовете. В кой град се чувствате най-добре и ви е най-близко и ви е най-топло, се едно сте си в Скопие? Збориме за Бугарија? Да. За Бугарија? Да. Кой български град, като усещане, все едно сте си вкъщи, все едно сте в Скопие. Има ли такъв? Па Софија. Софија и Варна. Варна ни е е обичаме многу убаво, највише. да. Мгм. Многу ни е убаво Варна. Има убав вајб Варна, не, има некоја топлина. Да. Позитивни вибрации. Не дейте, че сега пловдивчани И ще плюс дека изревнуват. Плюс дека е топло. Не, респект до сите градови, искрено сегде сме биле топло примени со љубов и со све, никогаш не сме имале некое негативно чувство околу Ни Бугарија. па проблем некаков. Това е прекрасно и нека това да служи за пример за всички хора, пък, които се карат на тази тема и как искат да противопоставят обикновените хора като вас и мен в една излишна полемика. Добре, имате много участия в България. А имате ли и участия извън Македония, да кажем Хърватска, Сърбия? Сме имале. Еве наредната недела, добро сега, не е Хрватска ни Србија, наредната недела пееме во Италија, во Пијаченца. Во 2019 поготово имавме премногу настапи во Србија, Хрватска имавме, Швајцарија, Германија, Австрија, пред короната. Премногу пеевме горе во Европа. Во Србија пеевме исто. Са не премногу како овде во Бугарија, ама пример пеевме 3-4 пати во 5 месеци. И почна короната и тука застана све. После тоа немаме пеено во Србија. Питам ви, защото наистина ми е любопитно къде ви слушат повече. В България, например, или в Сърбия? Па сега, ако отвориш на Spotify статистика, горе-доле исто. Равно. Да. За малку помал процент Србија ни е пред Бугарија. Мислам Зависи дека која ни е на песна. второ место. Зависи која песна. Да, Има зависи песни, од песни. Да. Окей. Но в същото време тук имате повече участие. Живи. Мгм. Гледай колко интересно. Па, мислам дека во Бугарија повеќе се цени трап културата него Македонија и Србија и Хрватска имаат исто многу јака трап култура како вас. И понеже още сме на тема Балкани, относно разбирането между отделните езици, как всъщност можете да сравните българския и сръбския? Еднакво трудно ли ви е да ги схващате или еднакво лесно ли ви е да ги схващате? Кой е по-близкия до македонския? Морам да ти признам, колку нели зашто имавме во Македонија имаше некои српски телевизии што ден денес ги има, сум растен со српска музика. Мислам дека и вие исто премногу слушате српска музика. Безспорно, да. Да. Така да, мене на почеток ми беше полесно да разберам србин него бугарски јазик, а во моментов, затоа што долги години пееме во Бугарија, мене ми е подеднакво. Во моментов ги разбирам и бугарите и србите подеднакво, немам проблем. А ти си имал и българска пријателка, да не забравяме. Да, което и тоа ми беше исто, нели, затоа и полесно го научи бугарскиот јазик. Това са 4 години шлифоване на езика, малко или много. Да, 5 години со пеење, со, нели. А Марио, и при теб ли е така? И ти ли разбираш малко по-лесно сръбски, но с течение... За нијанса. Он малце подобро разбира бугарски од мене. За нијанса. Како да ти го објаснам сега за нијанса? За толку. За малко. За малку. За малце. За малце повеќе го разбирам српскиот заради тоа што јас сум по татко и по дедо хрват. Ке мене дома се зборело хрватски, значи дедо ми зборел цел живот. Това е живот. много интересно. Да, и го разбирам стварно јазикот. Можам многу подобро да се разберам со србин или хрват, ама го разбирам и 80% можда и бугарскиот.
заради тоа што бев огромен фан на Под прикритие, имам изгледано 4 пати. Стига, бе. Да. Да, ја чекам јас новата и многу ми е криво, имавме случка, јас и он бевме на аеродром во Софија. Требаше летаме за Варна. И влага господин Захари Бахаров. Мојот идолот Под прикритие, ја го обожавам ко глумец. Да. И сега заради тоа што ние сме артисти и му викам, Тонка, знаеш, сакам да се сликам со него, ама знам дека не му е преку глава од сликање, ќе го испочитувам, нема да му кажам. И не се сликав, ми сега ми е криво. Сега ми е криво. Гледај колку смешно. Аз пак сум огромен фен на Јужен вјатар. Серијал. Аха, серијал. Ние имаме и песна за Јужен ветар, Затоа ама го казвам, Под двата прикритие во срцето ќе остане. Да, безспорно. Двата Да, и серијала некако се Под гениални. прикритие го гледавме у тие години, каде што ти врие повеќе крвта, знаеш, колку сме имале 5-16-17 години. И за таа година кога е направена серијата, мене тоа ми изгледа на европски светски стандард. Да. Безспорно. Многу добро. За тоа време збориме. Која година е првата сезона? 2005-та, Сигурно 6-та? да. Не, 16-17. Прва сезон? Да, на Под прикритие. Не, па колку Там сме имале някъде. 16 да, години уствари, сме така имале. е. Дори, Па толку, да. дори не, чакај, Не, дори порано е, 2010-та. 2010-та. Порано е, Не, знам. 2011-та. Ето. Окей. Знам 15 дека имавме години. некои 5-16 години кога ја гледавме. И мислам Затоа- дека таа серија остави голем белег на Балканот. Безспорно, да. Да. И нели во филмот Јужен ветар глумат и Куката и Иво. Андонов. Да. Бевме на премиерата ни усвари, таму Да, таму ја е гледав. гледав. А на македонската телевизија аз сум го гледал още преди. Всъщност то не беше Под прикритие, беше Подземје. Подземјето при нас беше така, беше крстено, да. Не се сеќавам на тоа, да. А Underground. дали вие ја гледате Преспав? Знам дека јас сум ја начекал на телевизија во Бугарија, Преспав Това е серијата. комединия. Да. Това съм го гледал и аз. Сладко е, да. Да, исто таа е многу добра македонска серија. Това е Комедија, ама. готино. А добре, Подземје го даваха с истинския звук или отгоре дублираха? Не сум. Не беше синхронизиран. Мислам дека со превод идеа при И нас. отдолу субтитрите слагат. Да. Ама ја не го гледав на телевизија, ја го гледав на интернет. Разбира се, да. Да. Не ни знаев дека имало македонска телевизија Под прикритие. Да. Да не ми кажеш, Имало, немаше имало. да знам. Ето бе, Подземје, аз ти казвам. Зашто ја ги начекав, усвари, јас снимките ги начекав од на телевизија што емитувале со превод прв пат. И таму видов дека Подземјето, а усвари Да. нема врска. А така. реално така почнавме да разбираме бугарски преку таа серија. С културата. Да. Што значи Под прикритие у буквален превод? Undercover. Undercover. А они underground превод. Да. Добре. Ништо страшно. Много сходства, много яко. Добре, тогава, като сме на тази линия с сравнението между двете страни, нека да кажем, например, какво има в Македония, което тук го няма, и обратното. Какво има в България, което няма в Македония. Тоа ја можам да кажам од прво. Ја мислам дека знам што ќе кажам. Ноќен живот во Бугарија, во Македонија нема толку добар ноќен живот, ама мислам дека имаме за Најбоље. храната, Најдобра храна. да, најдобра храна. Естествена. Заради скарата, српското влияние. Па Све, не, све. не толку ради скарата, Традиционалната кујна. него да. Јас сум бил, мислам можам да кажам словно дека живеев во Софија еден период, толку често доаѓав. Мене ми беше тешко да најдам Македон. зеленчук, не, пример, зеленчука да не е како пластика. Ме разбираш? Ние имаме домат што е голем ко тиква, не знам како да ти кажам. Глава од човек. И немаш потреба месо да јадеш. Ние Да. кој идеме задње време не стигаме месо да порачаме некад. Се Да, најадуваме тоа е од- валјда затоа што не сме во Европски сојуз. Може и ради тоа уште имаме Ами, виж, по вистинска храна. Можеш да начекаш баба како ти продава патлиџани на пазар, знаеш, од незина бавча. Тоа е явно просто вашето очакване и ниво на наистина на възприятие за храната е много високо, понеже българската храна е безспорно също една от най-вкусните, но нека така да ги обобщим. Всъщност тук говорим за балканска кухня. Защото сравни го това с кухнята в Великобритания, в Германия. Нали? Смисъл, това е толкова отличително за региона, че тук храната е вкусна, че няма на къде. сегде на Балканот е убава храната. Да, Са нијанси се безспорно. упрашање, за малку. Добре, кое е най-популярното по улиците в Македония? Тук допускам да са дюнерите, колкото и да не е българско това. ко стритфуд, Да, За стритфуд. да. што е непопуларно кај нас, па не знам. Можда бурек? Бурек, да. Бурек со месо. След дискотека, след нощ. Бурек. ще ядеш Бурек бурек. и јогурт. Няма да ядеш дюнер,
Не, донер кај нас не се јаде толку многу. Така ли? Мислам се јаде, ама не толку многу, да. Повеќе се јаде бурек, пример пекарите. Да. Ајде, можам така да Да, кажам. бейкерис. Бургери, пример. Кифли. Па да, ете. А имате ли от тези най-популярните вериги? Макдоналдс и KFC-та и така нататък? Имаме, KFC, да, имаме и KFC Бургер имаме. Кинг. М, Макдоналдс нема. Макдоналдс имавме, ама не знам зашто го затворија. Да. Пред 10 години може го затворија. М. Добре, и ако допуснем, че кухнята при вас е малко по-вкусна, кое е това нещо, което тук го има, а при вас го няма? За храна мислиш? Или Не, општо? не за храна, общо. Па кажав ноќниот живот. Ноќниот живот во Бугарија, дискотеките. Което между другото Имате премногу дискотеки. Не знам, на 10 метри дискотека имаш во Софија. особено в студентски град. И Тоа, тоа и да. партита ви се различни од пример од нашите во Србија, едноставно посебни сте во тој сегмент. Така Знаете ли? да се забавувате. Мгм. Това е интересно. Значи, Да. И доста хубави дискотеки имате. о не, аз го знам, че са наистина на световно ниво, Да, да, защото да. в Западна Европа съм влизал и някой път са направил някакви дупки. Разочарување, да. Но дори ми казвате, че ви се струва, че нощният живот тук е малко по-добър от сръбския, така ли? Па Па не знам да дали е тврдам. подобар различен според мене. С какво? Па не знам, дискотеките, вајбот, хората, Па не знам, ја мислам дека кај вас е одделено, нели, черно парти, Да. чао. чалга. А кај нас нема. Кај нас можам јас да два бона да пеат Може од три во петот, едно да а во биде. сабота да пее Цеца, пример. Аха, Ме окей. разбираш? Да. Не се истиот. одделни, имаш една дискотека и таа е за све. М. Значи можеш да пееш и черно и чалга. И понеже казваш чалга, всъщност това е доминиращият музикален На стил. Балканот. И на Балканите, и тук в България. И при вас ли всъщност е така? Да, Па периодично. Имало силни години на рапот, на трапот, џабе од секогаш е присутен тони, брат. ама не Фолкот. збориме за македонски фолк. А македонски фолк. Ние македонски фолк реално да. немаме. Точно това ми е правило Немаме. впечатление. Ние Македонска имаме- чалга. Народна музика. Имаме многу убава народна музика Да. што се слуша, нели? Ама те са общи, не? Македонско девойче и така нататък. Да. Ама како чалга, како турбо фолк, Нямате, македонски, па има, ама тоа е многу малце според мене. Или јас не знам. Да не се навреди некој, не знам. И как е възможно това? Дайте да го помислим. Защо това се е случило? В България това е стил номер 1. В Сърбия това е стил номер 1. Да. Защо при вас не е? Зашто ке нас секогаш број еден артистите во турбо фолк или чалга, како да го речам, биле српски артисти, никогаш не биле македонски изведувачи. Да. И валјда е наметнато тоа од генерации и останало. Така да тоа е. Не знам зашто искрено. Има уши за секаква музика, ја тоа го викам. И луѓе и уши, така да Што им се свиѓа, нека слушаат. Не им судиме. Аз като живееш в България, често се натъквам, да го кажа така много елегантно и отдалеч, на прословутия чалга менталитет. Музиката на страна. Няма проблеми, хората се забавляват. Знаете ли какво представлява чалга менталитета? Предполагам, сте наясно. То е поведение, начин на мислене, и начин на живот. начин на живот, точно така. Има ли чалга менталитет в Македония? Сигурно. Да. Това ли е доминиращият менталитет на хората? Па мислам дека на секаде на Балкан е порано многу повеќе, Мгм. али сега новите генерации мислам дека се различни и ги боли уво и за чалга и за рап, едноставно мислам дека менјаат мислење на денеска една слуша година. рап, утре метал, Да. задутре рок, за 3 дена емо. Едноставно, генерација која не ја познаваме и е далеку од нас и нема судење, тоа е што е. А ставно? Какво е? Како ставно? Став. Едноставно? Едноставно. Simple. Аха, А. едностранно, т.е. Не, Просто тоа е не се наша разбравме ништо. Нас ни е како изречица, не знам, сленг. сленг. Можда. Да. Ставно. Аха. Простичко да. Стварно бе, да не. Стварно, го май. кажам. Стварно. Стварно е како вистина. Вистина. Зашто зборим, ја немам поим. Не знам брат што збор. Нема врска овде. Нема врска се. Това са някакви Побркав ме вътрешни малце. македонски смешки, ми се струва. Не е смешка, него е начин на говорење. Аха, да. Ама стварно какво е? Стварно е вистина. Чув. Као на вистина, наистина. Аха, наистина. Да. Окей. Да, наистина. Стварно. Много яко.
Мислам дека така ќе опре. Знам, че имате и много приятели в България. Кои са те? Па, сите Като артисти. Сите артисти што сме соработувале, Кои са най-близките ви? Најблиски мора да кажеме дека се Криско, Тео, Манистекс, Пламен, Манистекс, Криско, DJ Тео, Вирго, Емил, Фире, Фире, Бобката и Марсо, ајде можам да ги кажам и нив, пошто имаме песни со нив сме соработувале. Trap Connection, и они се окей, да, окей дечки, Момчето, окей контакт, момчето, имаме песни и со нив. У принцип со сите што сме работеле, ние така сакаме да работиме. Сакаме едноставно да се осетиме дека има некаков респект измеѓу двете страни. Едноставно, ако нема респект, нема потреба да работиме. Така ги гледаме работите. Ништо не ни е хитно, ништо не ни треба. Добро ни е и вак. Така да, ако не ми се допадне енергијата твоја, нема зашто да работиме. А с кој български изпълнител искате да направите песен? Со кој не сме направиле, не знам. со сите имаме направено што сме сакале. Пак ти ги набројавме цела естрада. По принцип, да. Не, то не е естрадата. Добре, мисле. Естрадата е друго Добро, кај нас така се, кај нас во Македонија така се вика за На за сите всичко што работат музика, да кој естрада. естрада, да. Не. Тук естрада се визира изпълнителите, които са били по време на социалистическия режим. По време на комунизма. Ете колку е различно, гледаш. Да. Кај нас сите што се бават со јавна И вие сте естрада, професија, така ли? да. Така викаат кај нас, да, као, си дел од естрадата. Да. Вие сте и в крайна сметка публични личности, не само в Македония, вече сте и в България най-малкото, но вярвам, че можете да видите някои несправедливости, които се случват, особено в македонското общество. Кое е това, което ви дразни истински там? Во Македонија? Да. Назовете една несправедливост. Во моментов ништо. Можам да ти кажам искрено. Ништо не ме нервира, ништо не ме дразни. Си го гледаме нашиот пат. Многу не шетаме негде да гледаме како функционира, да речам, градот, државата или не знам што. Не интересира ништо. Затворени сме. Извини. Не дозволуваме да примиме било каква енергија у нашиот круг. Окей. За нешто да ме дразни. Да, сме изолирани и Тоест нямате някоя позиция по големите въпроси за македонците, така ли? Па, не би имал, не знам. Која смисла, не те сватив. И това ми е интересно всъщност, дали можете да заявите твърдо, ето това не ми харесва, с това не съм съгласен, като публични личности в Македония. Па, јас мислам само дека треба да има подобар ноќен живот. Го збориме за тоа. Друго, мене искрено ми се свиѓа све во Македонија. Интересно ми е, например, дупките, кулите, които паркират некъдето трябва. Това не ви ли дразни някак? добро, дразни, да. Да, ама некако сум навикнат у тој хаос. Да живеам као, да не го приметувам веќе, знаеш. Навикнати сме да живееме у хаос, мислам дека сегде на Балканот, мислам дека е така. И ако е нешто, мислам дека вака мазно, мислам дека тогаш е проблем за нас балканците. Да, што е вака, ќе речам убаво е нешто. Чудно ми е. Гледай колко интересно. Аз пък много се дразня на тези неща и още позволявам те да ми вземат от енергията. Те ми влизат в ежедневието. Нервира, се сложувам дека дразни. Дразни. Навикнати сме, али дразни. Сите сакаме да е болje, нели? Как е трафика в Скопје? Хаос. Од 15 часот до 18 часот не излизе в центарот. Да. Немаш потреба. Прва смена завршува од работа и Позле ли е от студентски град? Понеже тук винаги е така. Не знам дали сум бил кога било трафикот во студентски град. Сме биле во гужва во Софија, ама тоа е тоа. Не, мислам дека тука е позле. Мислам дека нормално, повеќе луѓе живеат во Софија. Колку има Софија? 2 милиони има? 2, да. Нормално. Колку цела наша држава. Да, нормално е да има повеќе трафик кај вас него кај нас. Понеже във вашите приятели споменахте името на Криско, вие имате много готина песен, Горила. Всъщност... 2 имаме. 2. Горила и коя беше другата? Зелена светлина и сега имаме трета што ќе излезе у четврток у нашиот албум. Идеално. Как се запознахте с Криско? Как въобще стана връзката? Саткаристика имаше дует со него, Тик-так. И на снимање на спот се упознавме со Криско прв пат. Тоа беше 2014, да. Ни се јави менаџерот, вика, вие двајца
да се нацртате у студиото, доаѓа Криско да се упознаете, да научите вика како се снима спот. И Е, певме и деца. гледавме. И пеевме, мислам дека ние пред... Он имаше концерт у Скопје. Да. Сериозно, Ние му на бевме пред площада? група, Не, мислам дека. не. у клуб. Клубски Ама концерт. голем клуб. Ама Што таму собират преход 2000 човек. 2500 луѓе, да. До 3000 Да. може да се. Чудовишно. Е, па во Македонија, тоа сега да ти кажам, беше преска sold out. заборавив. Во Македонија има дискотеки што се по 3000, по 4000 луѓе што собира. Тоа е разликата. Така вас пример се помали, ама ги има многу. Да. Е, Да. пример, Аха, т.е. там има едно пример, място. да, Една е, до пример две, у да, Гевгелија у има една дискотека, собира 3-4000 луѓе и таа е. И целият град там. Цел град таму. И други градови идат, ако е убава дискотека. Тоа сегде идат, да. Да, за нощния живот каза наистина, че това е разликата. Добре, и след това запознахте се с Криско. Как въобще тръгнахте в посока създаване на музика? Прв Ние... Ај, почни. Се упознавме усвари ние на снимање на спот и после тоа му бевме warm-up на неговиот концерт во Скопје, што беше sold out, беше многу јак концерт и беше револуција реално, бугарската музика толку силно да влезе у Македонија. Да, Криско пееше многу често во Македонија. Сварно беше јак у Македонија, имаше јак статус едноставно како артист. И едноставно ние кога созреавме, направивме своја кариера, дали се видовме, ручевме Природно негде се или случи. зборевме за Горила, не се сеќавам како се деси точно искрено. Природно се Сварно случи не ми- дуетот со него, да. Валјда пораснавме и ние. Само знам дека он се двоумеше. Зашто ние бевме многу тогаш дека трапот е следната ствар, Да. што ќе доминира на Балканот, а он мислеше дека не, дека трапот умира. И се Тој сеќавам, период. да, седевме баш у студиото, дури снимавме спот за Горила песната и баш ја и вака седевме и Криско му викам, брат, викам, шо мислиш колку гледања ќе има, знаеш? Па не повеќе од 2-3. Да. Подценил го е, т.е. Не веруваше у трап тогаш. А исто и Слаткар не веруваше. Ние го излеговме со Да. трап музика, Слаткар му ги пуштаме песните, кам слушни брат, што имаме сега, знаеш, ова е следно, ова е. Тешко е вика да го прифатам. Не можам вика ова да го слушам, што е ова бум бум, вика цел ден вика главата тупан ми ја напре. Не верува, реално никој не веруваше у трап музиката тој период. Всъщност, вашата Ама ние музика... бевме тоа поколение, некако мислам дека што го донесе трапот. Аз дори не знаех, че Го вашето комерциализира трапот. се определя като трап, честно. Аз мислех, че това е Па ја би го нарекол некако рап, не е ли? мешавина од повеќе стилови, ама структурата е рап и трап. Трапот ја го сметам за еволуција на рапот едноставно. Аха. Да тоа си го кажувам трап комотно, ама и е нормално дел од хип-хоп културата, ама мислам дека нашиот стил е малку и мешавина R&B, поп, али поголемиот дел е рап и трап. Да, ама знаеме да опфатиме и такви елементи како што кажа R&B, Да. по регетон дури имаме нека. А бихте ли направили и дует с някоя изпълнителка от другия жанр, от турбофолк тире чао Па имаме со Милица Тодоровиќ од Србија. Говоря за така българските. Не сме имале со, не сме имале Ама со. сигурно има начин тоа да звучи фино. О, Мислам дека Вирго и Галена извадија сега Да, песна, да, што е апсолутно. Ако сакаш, можеш да го направиш да звучи фино и окей да биде. Само треба да се поработи малце повеќе. Марио, твоя прякор е Кун. Откъде? Да. Куна Гуеро. Да, има таков фудбалер, ама не бев инспириран од тоа, чекај си го вратам филмот. Мислам дека како дете сакав уметничкото име да ми биде Кинг, ама ми беше како да го кажам, пребахато на бугарски. Нафурано, не знам. Преекспонирано. Беше too much за Да. некој што нема ништо направено у животот. И дали у некој филм или цртан негде Кун имаше некое слично значење на као за пријател, Аха. као френд, зашто ја мислам дека сум многу добар пријател. Ја стварно сакам луѓе што ме А и тоа почитуваат ако луѓе. пишеш стварно Кун, тоа значи мислам дека, не знам само. Е па да, не ми текнуваше, мислам дека е тоа и така решив. И после видов дека има и фудбалер Куна Гуеро. И си го ставив у текст. Повечето хора по улицата, като ти викнат и искат да се снимат с теб, ти казват Марио или Кун. Не, Кун, само Исидора Само ме вика Кун. Марија. И Стефан. И аз. Мислам, може кој сака слободно, не би пречи. И професорките на училище ти вика. Да. Да. Но си по-популярен като Кун. Добре, ти всъщност наскоро се ожени. Да. Занижи ли се интереса към теб от към дами? Не, добив дупло поише респект. О! Што е чудно. И повече жени в момента. Валјда заради тоа што јас сум еден од луѓето што е рил и нема проблем со тоа јавно да кажам дека ја сакам жена ми и дека ми е убаво со неа.
што повеќето од артисти можеби се срамат да го признаат тоа од страв дека можеби ќе падне женската публика Не си рапер. или не знам што, или не си хард. Ја мислам дека можам да бидам и генгста и да ја сакам жена ми во исто време. Тоа за мене е генгста. И в момента можеш да кажеш, че имаш повече жени, които ти се кефят и са повече като публика. Да, процентот, пример, ја тоа прв пат го видов на Инстаграм. Процентот на мажи, пример, имав 60% мажи што ме следат, 40% жени. Сега е обратно. И как? И многу повеќе пораки добивам од жени него од мажи. Гледай какво нещо. Да. И аз внимателно изслушах какво съм разбрал, това е друга тема, но едно от подкаст участията ви в Македония, именно с твоята жена на български, всъщност това, което вие споделяте, е достойно за уважение. Може да споделиш и тук пред моята публика за вашите трудности в това вие да имате поколение. Осетлива тема е многу. Ми трепери гласот више кога ќе почнам да зборам и не сакам многу да зборувам на оваа тема, прво зашто мислам дека поголемиот процент од твојата публика нема толку прецизно да ме свати, ако зборам премногу, така да би оставил, ако не е проблем, да ги насочам луѓето на подкастот кај Стефан Лазаров и таму целата приказна да ја детално да ја разгледаат и да ја слушнат. Може да кажеш само с 2 думи, защото според мен е важно да се разкриеш като артист на едни хора, които те слушат за първи път. Като имаш предвид, че наистина мнозинството от хората, които ще слушат, са българи. Мисля, че е добре те да бъдат част от твоята лична битка. Да кажеш в 2 думи, най-малкото какво те научи това цялото нещо. Ме научи дека многу е важно и битно со кого делиш кревет и со кого живееш. Дали човекот што е до тебе те прави подобар човек или полош човек. Јас сум сватил дека ме прави подобар човек, многу и тоа. И затоа сум решил дека ништо друго не е битно освен неа. Кога веќе сум решил со неа и да се земам и да делам дом и сметки и така натаму. Што беше уште еднаш прашањето, деконцентрира сум кога станува збор за оваа тема, извини. Момчета, много искам да покажем и трудните моменти във вашите животи. За това повдигам въпроса за... Види, ние сме луѓе кои можат да влијаат на многу млади луѓе, па и на постари, да го инспирираш со некоја приказна. Ја мислам дека покажавме дека и ние сме луѓе, и ние сме од крв и месо, не сме железни, и ние имаме чувства и ние имаме проблеми, кој секој човек. И јас имам проблем кој ти што ме гледаш и ти. И едноставно тоа беше фин чин, фина работа. Луѓето се конектнаа некако со нас после тој подкаст и он си покажа емоција и ја. И не гледам ништо лошо во тоа. Не постои човек што нема емоции. Човек што нема емоции не е човек за мене. У кратки црти, и тоа е тоа. И се иска смелост да говориш за тези неща, за което те поздравявам. Всъщност малко Меси. публични личности биха признали. Тоа беше шок на подкастот. Никој не очекуваше дека он ќе кажат, ќе го направи тоа, не ќе го каже. Така му дојде од натре. Как се всъщност това отрази на македонското общество? То усети ли го, коментираше ли си в... Многу позитивен одраз. Ја бев у шок, зашто моментот кога го напуштив студиото бев малку и уплашен искрено. Не знаев што ќе се случи, не знаев дали све сум кажал перфектно. Знаеш, деликатна тема е, близко ми е до душата и до срцето. Упс. И бев малку искрено уплашен како ќе биде одзивот утре дента и мислам дека не ни спие вечерта, да ти кажам. Се трудев да заспиам. Да, затоа што прв пат им сервираме на луѓето нешто друго освен музика. Знаеш, за прв пат во живот. Историја. Сервирате им житејска историја. Нешто друго освен само песна. Со тоа што јас стојам за мојот став, дека ја тоа што го зборев на подкастот треба да е нормално. Луѓе се соочуваат со таков проблем, а и луѓе се соочуваат со многу поголеми проблеми. Треба да е нормално, ние што можеме да влијаеме, да им направиме на луѓето да се осетат сейф и сигурно да збориме за овие теми. Че и вие сте хора. Апсолутно. И че имаме сите проблеми и дека со проблеми се живее. Дека животот не прекинува тука, ти не си помалку од мене ако не можеш да родиш дете у кратки црти. Тоа е. Как ти се отрази, Марио, това на творчеството, на музиката, която създаваш? Искрено мислев првиот кога го напушти студиото дека тоа ќе ме уништи.
А ми даде крила што не можев да замислам дека ги имам у себе. Да, ма и многу повеќе луѓе се конектна не само со приказната негова, него општо и со два бона, пошто видоа нешто емотивно. Нешто истинско. Да. Това ли е твој најтруден момент в живота до тук? Не. Не би рекол. А кој е најтрудниот ти? Мислам дека најтрудниот момент у животот ми беше кога прв пат помислив дека ќе се откажам од музика. То ни беше ли наблиску? Беше. Секогаш бил. У принцип, види, ние двајца функционираме на многу слична фреквенција кога станува збор за музика, знаеш. Така да имаше период каде што планиравме да се откажеме и мислам дека тоа можеби бил најтешкиот период. Да, он сакаше да иде во Германија. Да ми чини си. Да, едноставно нешто такво си, па што друго. Да. Бев премал да сватам колку ми значи ова. Дека ја живеам за ова, дека ја би умрел за ова. Не знам како да ти кажам. Го ми кажа, вика, брат, јас кидам, вика, најверојатно Германија, ова беше 2016-17. Значи, уште немавме ние некаква си кариера, само што почнувавме. Ја му викам, како бе, брат, кидеш, му викам. Све ова што сме граделе, му викам, овие 7 години, викам, ти ќе ги оставиш и ќе отидеш во Германија, викам. Зашто? Зашто некој кажал, има пари таму, знаеш, ќе се снајдеш. И не знам што се случи, остана. У тој период ние бевме подпишани за Сладкар, неговијата лейбл. Да, неговиот лейбл, да. Имавме неколку обиди, 2-3 песни, 2-3 спота, ама буквално не направија ништо. Буквално пукање во празно. И бевме малку разочарани. И тој период имаше некој пат на македонската музика. Не беше све сјајно. Што и да се извадеше, буквално немаше хит некои 2 години тој период, може и повеќе. Сладкар знаеше да извади хит, ама е едино он, баш тој период, таа година, тие две ако уште се сеќавам. И не знам што се случи, некако го натерав да остане. Не само тоа, и клучен фактор беше Urban Records тој период. 2018-та, ела сега за 2016-та зборевме, да. Тоа више малце покасно. Значи, он остана во Македонија. Да. Почнавме да работиме во една фарма за цвеќиња, за цветја. Двамата. Да. Да извадиме пари да можеме да... Работили сте в фабрика за цветја. Да. По време на создавањето на вашата музика. Да, не само тоа физичка работа, не е тоа да седиш и да продаваш цвеќиња, него не, бе, да носиш дрека. Това е пореден страхотен пример којто давате, којто е достоен за уважение. Точно, това е точно като за американски филм. Просто виждаш едни хора, които не искат да се откажат и продължават по пътя колко и да е ние работехме по 12, по 13 часа. Това да в Скопие, в някой цех. Без слободен ден. Без слободен ден. За да собереме што е можно повеќе пари, за да си направиме спот. Спот, концерт? Клип. Да, за новата песен. Да. И сега буквално, не знам, собравме може 600 евра, ја 300 евро, 300 евро. Толку зимавме плата тогаш во Македонија, 2016-17. 300 евро ви е била заплатата толку, като... Да, толку зи. До 350, да, максимум. Моята като актьор в градския театър беше по-малка, така че мога да си представя. Ама работевме по 12 часа без слободен ден. Ужас. 30 дена, 30 дена, макс. И ни се јавија на продукција Urban Records. Тој период дури работиме веќе ние со цвеќиња, ни звонат и викаме на работа сме до 10 вечер. Викаме да завршиме со работа и ќе доеме на состанок со вас да се видиме. И таму не пречека Гордан, или главниот на Urban Records. Разговаравме со него и он имаше идеја, дечки, јас имам камера, јас ќе правам спотови, ќе монтирам, вие имате песни, нема да ви земам пари за клиповите. Да извадиме што е можно повеќе песни, ако се случи нешто, ќе има пари за сите. И така и беше, така почнавме. Да го поздравиме Гордан, реално он ни пружи рака тој период, можеби го ни беше и најтешко. И това ви е повратна точка в цялата кариера, очевидно. Па да. Тоа беше 2018. После тоа снимивме Моет. Уствари таа песна не лансираше. Со таа песна успеавме. Можам слободно да кажам. Имавме после тоа уште неколку обиди. Тоест обиди, уште неколку хита извадени. И се тргнавме од Urban Records. Си отворивме сами продукција Горила ТВ.
Што и ден денеска, нели, ги вадиме песните таму. Мислам, немаме ништо, не сме скарани со Urban Records, само така се случи да ни се одваат патиштата. Не, вие сте се развили Да. абсолютно достатъчно, че да си направите свой собствен лейбъл. Кажете ми малко повече за този момент с цеха. Аз съм още там, защото Зашто? е вдъхновяващо. Зашто не те разбрав? За момента с цеха, за цветя. Аха. Как решихте да изберете точно това място, Ама не е само имаше тоа. другар, пријател наш кој работеше таму и ни рече но просто нямаше как без тези 300 евро на месец, така ли? Нямаше как да се Нормално, обага. замисли имаш 22 години и бараш пари од дома. Срамота. А дома ти викаат, остави го рапот, нема пари у рапот. Нормално. Ти мораш нешто да работиш. Ма не е само таа работа, ние имаме работено од 18 години, да, имам сменето. Какво сте работили? Па јас имам на почеток работев транспорт и шпедиција една фирма. На почеток, на почасово? начало. В начало, Да, Прва работа. Да. Неколку месеци, може 9 месеци, така нешто. После тоа работев во друга фирма за фарбање железа, како да ти го објаснам? Бојадисвање. Окей, добре. Да. Да. Местев прозори, врати по згради. Охо, това е хамалски услуги. Да. Тоа на 19-20 години. кога имав. Боже, браво. Имаше некои 5-6 работи, ама да, стигнавме до цвеќињата, цветјата. И след цветята? Това ли беше последната Музика, да. работа? Да. Марио, при теб как се стекоха обстоятелствата относно работа? Какво си правил ти? Ти винаги ли сте работили заедно? Да, Не, заедно, само не. таму. Јас работев на рецепција еднаш у еден хостел. Не знам што друго имам работено. Не ми треба. У печатница работевме заедно. Печатница заедно работевме. Печатница на вестници. Не, На запалки беше ова. Мислам, на- всичко се на печаташе, ама ние мај, на печатахме тениски, на запалки, Разбрав. на пенкало, на све. Таму имавме Едноставно работено. не сме се срамеле од работа и не се срамиме да кажеме дека сме работеле. Која е най-предпочитаната професија днес в Македонија и в Скопје? Што значи најпред? Предпочитана, най-желана. Инфлуенсер. Да. Да си популарен. Това ли е? Да си популарен. Мислам дека сегде више у светот тоа е тренд. Колку што имаш предност, толку имаш и панишмент со популарност. Аха, да, плюсове и минуси. Јас све би дал никој да не ме знае, а да го работам ова што го работам. Тоест и при вас има едни дами, македонки, инфлуенсърки, които задължително искат да отидат някъде да се снимат в полуголо състояние, за да си публикуват после снимките и да има някакви съответно дивиденти от това. На същия принцип е. Тоа е така нормално за сегде, маркетинга. така да. Не. Как е положението с инфлуенсър маркетинга? Има ли много колаборации, позиционирания, брандове, които избират да работят? Има, особено у последниве 2-3 години, доста е развиено. Која би рекол последнава година. И инфлуенсерството. И подкастите, и те. Има многу подкасти во Македонија во моментов. И емисии, подкасти, и тоа, на тоа поле за толку малка држава сме добри. Да, да. Много интересно. Говорихме за трудните моменти при Марио. Всъщност, Тони, и ти не си се измъкнал без дръскотини, ако мога да кажа така метафорично. Да. И ти си имал своите много трудни моменти. И те са били свързани с тревожност, която ти си развивал. Збориме за анксиозноста. Анксиозност е на македонски, нали? Да. Да. Имам веќе зборувано на таа тема на еден подкаст. Колку години имав? Не знам, 16 години, може, кога почнав. Прво, ја не знаев што е анксиозност. Мислам, тоа е болест на новото време, а не знаев како се вика, додека не отидов да ми ја кажат на психолог. Џабе ти ја кажа, Да. пак не знаевме Пак не знаев што е, џабе ми ја кажат. Први почна со панични напади, ги имав премногу во ден, може би по 10-15. Буквално губев свест. Ме носеа во болница. И не знаев што ми е. И знаеш, ти го се прашуваш секој ден што ти е. И, нели, одам првин си мислиш нешто дека ти е со срцето, подиш, го проверуваш срцето на кардиолог. Он ти вика, дечко, не си за тука, иди на психолог. И ништо, отидов на психолог, нели, да разговарам на таа тема. Мислам, мене реално паничните напади ми траја, може, 4 месеци. 4 месеца паник атаки. Не,
10 години, 10. 5 години, 6, да, ама 4 месеци беа премногу. Значи, у ден ги имав по 10, 12, не знаев. Ужас, човек. Да, Аз съм да. имал 2 в целия си живот и знам колко беше отвратително това. Не, имав во ден минимум 10. Ти гарантирам, Трагедија, ти кажувам. пич. Да, многу беше Трагедија. беше страшно. А кое беше отключващото събитие? Па, може би проблеми што си ги потиснувал во себе и кога ќе пораснеш, веќе нели адолесцент, па све избива на површина. Сите проблеми што си ги потиснувал, што си ги чувал во себе, кога ќе напри 17-18 години, мора да исплива нешто на површина и мора да удри некаде. Пример, кај мене удри на анксиозност. Да, бев на психолог и они ми рекоа анксиозност, ја уште не знаев што е тоа. Знаеш, она чувство кога чувствуваш трема во гради цело време, како нешто да те гори овде, а не знаеш што ти се прашуваш секој ден што ти е. Ништо тогаш нели ми кажа како ти си анксиозен. После имав напади на депресија затоа што многу долго време ми траја паничните напади, кога немаш излез од тоа, се прашуваш кога ќе се опре. И после тоа следи нели даун, депресија. Исто бев на антидепресиви, са не знам точно колку да не кажувам месеци, години. Ама бев подолг период. Морам да кажам дека у тој период он беше човекот што многу ми помогна. Не излагав од дома, може би година дена не излегов од дома. Една година у вас. Само до болница. До лекар Секој да ден негде. и него дома. Он доаѓаше секој ден кај мене дома. Игравме Сони, Пишувавме текстови. текстови, работевме музика. Ама секој ден доаѓаше, стварно секој ден доаѓаше, буквално. Една година, еднаш у недела ако не дојдеш. Не знам, вашето приятелство звучи като от филмите. Па да, Дозволи. затоа сум му кум. Така, да. Кум на кум, абсолютно. Кум на кум, да. И добре, как в крайна сметка успя да излезеш? Пиев, па сигурно имаше удел, за да ми е по-добро, сигурно помогнали антидепресивите сега, нели? Да. Ништо, еден ден седев дома, буквално ми дојде преку глава од све, му седев на докторот и реков сакам да пресечам со све, не сакам веќе да пијам апчиња, не сакам ништо, ќе излезам од дома, ќе спортувам, ќе се дружам почесто. И он ми вика сигурен си, ја викам да, вика добро, од денес ќе ги намалиме, нели нормално почна ги намалува, ги пресеков, како што излегов како нов. Нема анксиозност, нема депресија, ништо. Почнав многу да тренирам, да трчам, многу ми помогна и тоа исто, дружењето нели со другарите, студио тајм исто така, гейминг ми помогна, морам да кажам искрено. Углавном тоа е тоа на таа тема. Среќен сум што си помогнав и што имав такви пријатели околу мене тој период што ми помогна. Какъв спорт избра? Тичав или трчав. Да, тичаше. Да, идев и теретана или фитнес. Тоа највише ми помогна. Можам да кажам дека со сигурност дека и музиката ми помогна. Момчета, имали ли сте рок-н-рол живот? Рок-н-рол? Да, този живот, който е на музикалните артисти, пълен с дами, Па с сме имале алкохол. период. Имаше сигурно. период, Имаше да. период, да. Што е фино да се искуси и да се изживе. Ама да не трае повеќе од За мене некој тоа, период. да, за мене тоа не е правилниот пат и правилниот начин. Не е дългосрочния, Да. но краткосрочно. Ако те интересира, фино е да го искусиш и да видиш дали е за тебе или за не. Не можам ја да кажам сега за некој што е за него тоа дека ова не е за него. Повече ви е помогнал този живот като житейски уроци или повече ви е попречил? Помогнал искрено. Кај мене лично помогнал за да сватам што е добро за мене, што не е. Колко време продължи този период? Краток беше. Не траеше нешто многу. Месеци, неколку. Да. Това Тони и при теб ли беше така? Да, Преди няколко месеца се случи нещо трагично в Македония. Случая от дискотеката Пулс в Кочани. Наистина, това е трагедия, която е без аналог. Сигурно и за това страната. најголема трагедија. Аз дори не знам как да заходя в момента тази тема. Толкова е болезнена. Всъщност, мога да попитам така. Кой беше най-големият урок, който обществото научи? Изводите, които се изведоха. И мора малку полека и
пажливо да разговараме на оваа тема, зашто е доста осетлива. Премногу луѓе се оштетени од таа ситуација, и ментално, и здравствено. Мислам дека ќе научи народот дека особено една дискотека мора да биде сейф. Максимално сейф. Како и за луѓето што се внатре, така и за вработените, па и за бендот што ќе пее или артистот. Помните ли момента, в който научавате, че това се е случило? Къде бяхте? Какво си помислихте? Да, јас се сеќавам како вчера да беше. Уствари, сега вака, требаше ние да пееме на таа дата во Кочани во Пулс. Тоа беше 15-16. Нешто, така нешто, Да. март беше тоа. Ама 2 седмици или 2 недели пред настанот, ни се јави менаџерот и рече, ке пеете Друг датум ќе Друг. пеат ДНК, Да, ќе пеат зашто секоја ДНК. година пееле излеа на тој датум. Да, и да, само се сеќавам дека вечерта некаде околу 2 сатот 3 си легнав да спијам. И не знам како се разбудив, дали да идам до тоалет са лето во 6 и го видов телефонот и отворив, нели, медии, хаос. И на почеток викам, ај, знаеш, може не е нешто страшно, немаше уште толку страшни информации, беше само се запалила дискотека, ништо не се знаеше, нели, у 6, у 5 са вајде. И ништо, не можев да заспиам. Отидов, баш со Бошко отидовме у кафичот пред мојата зграда, во 8, да, во 8 савајли да пиеме кафе. И тука више почнуваат да излегуваат информации, да си во шок, знаеш. Тој починал, тој починал, тој починал. Имаше и многу дезинформации на почеток. Ништо, беше тешко за цела нација. Мислам, општо, тоа може да се случи на секаде, и кај вас, и Србија, и Не дај Боже. не дај Боже, да. Треба да се пази. Треба да се пази многу на тие работи. Малце тешка тема, ова. Кога се многу луѓе на едно место, мора да е многу сейф. Дали е тоа стадион, дали е клуб, дали е арена, мора да е екстремно сейф. Как продължавате след нещо подобно и вие да имате участие? Вие в крайна сметка пеете по подобни места в Македония, подобни клубове, подобни дискотеки. Па да ти кажам искрено, не сме пееле во дискотека На после отворено тоа. едино. Пееме, да, мислам, уште кај нас не функционира онака све фул, као што функционирало. Повеќе пееме, пример, општински настани, на отворено, или Open festivals Да. и такви Да, ствари. да. Но в тази дискотека Пулс те пяли преди. Да, да. пред неколку години, да. М. И гледайте какво нещо е съдбата. Просто да имате възможност да отидете на тази дата и да ви я разменят в последния момент. Па, Задавали ли сте си? Не беше у последен момент. 2 седмици две пред. седмици, Да. Питали ли сте си защо се случи това? Тоест, защо вие имате шанс да продължите своя път такъв какъвто е бил, благодарение на размяната на тази дата? Разсъждавали ли сте върху това? Па не, јас одбивам да мислам Да, на таа исто. тема. Одбивам да мислам, не сакам да мислам на таа тема, затоа што е стварно голема трагедија. Мислам, во војна толку луѓе не умираат колку што умреле една вечер во дискотека. Че и млади... Всъщност имахте ли приятели там, които си заминаха? Па, бендот ДНК се познававме со нив. Познавах. Колеги ни беа едноставно. Колеги. Да, имаше и други луѓе што ги познававме. Сега не премногу. Ама имаше, да. Не знам как се изобщо продължава напред. Да не се повтори само и Всъщност, тук да отчетем и ролята на хората, които подадоха ръка, дариха кръв. Доколкото съм наясно, доста българи Сите са држави помогнаа, да. Бугарија многу помогна. Јас бев во моментот во Пирогов, мислам, дека Да, се вика да, болницата, да. да. И гледав колку се чекаше ред за крв. Тоест и ти беше в София тогава да дариш. Да. Не, јас не дарив крв тој ден. Мојата пријателка тогаш, Аха. она даваше крв. И видя опашката. Да. Се чекаше по 4-5 часа. Как е в момента цялата тема в Македония? Всичко ли е така затворено, приключено или още се води в публичното пространство диалога за това събитие? Не знам. Види, одбиваме ние да размислуваме и да пратиме на таа тема. Едноставно
ти ко артист и као колега. Знаеш, Знам само дека е почнато судењето, друго не знам ништо за таа тема во моментов. едноставно избегаваме да се интересираме на тоа. Но се- Преболно е. Но се усеща нешто поразлично след този случај. Да, Да. како не е ништо исто. Како што било. И не треба да биде. Треба да биде подобро. Момчета, имаме една традиција. Всеки гост пише въпрос за следващия. И аз го задавам. Вие също ще напишете Мгм. нещо. Мога го напишете на македонски. Вие си знаете. Ајде. Въпросът от Камелия, между другото, е за вас. Последния гост в канала беше тя. Какво е щастие? Што е среќа за нас? За вас. Мир, љубов, фамилија, другари, добра музика, добра храна. Јас знаеш како викам, поентата на животот, за мене лично, Поанта. е да уживаш. Е да оживееш. Да Да уживаш. уживаш, to enjoy life. Аха, окей. Така да, за мене, све ово што го каже е уживање и тоа е среќата. Уживание е да ти е ляк. Това чували ли сте го? Не. Јас сум го чувал. Пловдивски израз за густо. Ти е Аха. готино. Ти е яко. А на македонски е да уживаш, така ли? To Кратко и enjoy, јасно. да уживаш. В крайна сметка обаче пък не винаги може да уживаш. Някой път става тъмно, Биди. преносно. Ама за тоа се Мора да тука- работиме за да уживаме. Ја така го гледам тоа. Мора да има и црни денови за да има и розови. Когато има църни денови, всъщност, кое ти помага да намериш обратно светлината? Па сите тие работи што ги напоменав преска. Мене кога ми е тешко, Музика, ќе севам на љубов, другар, пријателство. на родители, на фамилија, на девојка, на... Аз като ви гледам, вие сте толкова задружни. Честно, не мога да се сетя за българско дуо до такава степен наистина да се подкрепят и да се поддържат и така да е било цял живот. Аз така разбирам. Такъв Да, извод да, се Така е, водя. така е. Од 6 години сме другари, значи Секој ден сме 20, заедно скоро. 25 години другарство. А как се запознахте? Градинка. В детската градина. Да, детската градинка. Нашите не носеа на забавиште, така се вика, така е на забавиште. Татко ми кога не зимаат од градинка, идат дома да пијат по една ракика, а ние игравме со они. И бондинг тайм. Да, И оттам вече трапа и така нататък. да. А кой беше всъщност човека, който първи повярва във вас? Като дуо. Сладкар и Дарко, Па, морам да кажам, дека највише верува у нас. Добро и екипата 30 што кој ги идолизиравме усвари ние, Ескимо што го кажа Боже, он имал студио у Драчево, у нашето мало. Они и следни мислам дека беа Сладкар и Желе, што веруваа тврдо у нас. и Пошто нормално не веруваа многу, не веруваше никој. Имавме другари што верува. Ван, ван. Например, ќе озем популарни Бошко, личности, што ги многу знаеме, веруваше да. у нас зад камерите. Колко души ви е екипа към днешна дата? Порано бевме повеќе, бевме сигурно 10-12 луѓе. Па да. Не, види, сега ќе земеш со горила. А што е најбитно усвари, без разлика кој колку верувал, ја мислев дека правиме муабет за популарни личности, не е битно, најбитно е луѓето околу тебе да те сакаат и да веруваат. Поготоа Најважно. ако се бавиш со музика, да, најважно. најважно. Според нас. Аха. Некако едноставно немаш како ќе примиш ти позитивна реакција од човек, мора да му пуштиш да ја чуе. И ако твоите луѓе не се као ова е тоа, Ама твоите луѓе понякога ще ти кажат, че не струва. да. Критички се настроени никога не е добро. Што ние го почитуваме тоа и немаме проблем со критика. Мгм. Океј, да се критикува. И сега сте 10 души горе-долу. Па, Не, види. 8-9. Па како инсерта, јас, ако збориме за екипата за горилата. Па не, мислев дека збориме за друштво Аха. порано. Не, Не, сега. помале сега кругови. каква Днес. екипа сме? Денес. Денес сме продукција веќе, не сме екипа. Горила ТВ, Брои колку? таа преку 10 човек. Видео, аудио. Имате ли мърч? Имавме, моментално спремаме, мислам дека размислуваме моментално за нов мерч. Кога има зашто, Да, пуштаме мерца. имавме лани и мислам дека да не мислам. Ланци? Не. Минатата Лани- година. минатата година Преди. продававме, направивме линија на дуксери и само ги продававме во Софија, во Македонија Само во не Софија ги продававме. продававме, да.
Имаше голем интерес и некако ни беше мило, премногу љубов. Да, и бевме sold out за еден ден, да. Нешто да направиме за Софија, буквално. Стига. Да. Вие и доста клипове сте снимали тук в Софија. Многу. Па работевме со доста бугарски продукции за видео продукции. Највеќе сме работели Да, со Ризи. имавме пример участие во Софија и зимаме плюс уште еден ден, снимаме клип и си идеме дома. Многу јасно, естествено. Мора само голем шаут да даеме до Ризи Рейн, до Broken Siemens и до Стреско. Со нив мислам дека активно работевме 3 години. Motion исто имаме. Bash Motion, да. И како се викаше од Sniper Records што ни го снимаше Белджик? Жоро? Не. Не знам, човече. Ние ги знаеме. Аз просто след час и половина разговор Добро, с поздрав двама до сите. македонци ми е многу трудно на главата вече. Малко почвам да пеотеча на собствения си јазик, разбираш? Става ми трудно. Кои са ви любимите места в града, тук в Софија? Ето сега и коледна Кадето има украска. убава храна, ние сме гурмани, обичаме убава храна, готина храна, Механи. механи. Какво си пожелавате за коледните празници? Мир, среќа и здравје. Стај плюс парички. Плюс парички. Нема да е лошо. Може, ајде, наредна година некој поголем концерт од овој. Да. Ами, момчета, много ви благодаря, че направихте подкаст с българин. На мен ми беше също много трудно, но на вас още повече, защото сте на по 2 часа сън. На по една батерия живот, дето се вика. Ја делиме една, имаме моментов ја делиме. Мораше да ти спочитуваме. Знаеме дека ова е добра ствар што го правиме и оба страно, и ти и ние. Не, за мен е тотално удоволствие, наистина. И за Това нас е, исто. Кршиме стереотип, тоа е добро. за мен е без аналог това нещо, което правим. В смисъл, аз не се сещам за нещо. 95% се разбравме. 95% се разбрав. Да. С някои малки думички, които са ми... Аз вече... А и научивме нешто, и ние и ти. Не беше джабе. Не беше джабе, не е така. Yes, sir. Винаги казваме по една дума за финал. Това е традицията тук. Okay. Само една дума. Здрави. Мир. Добре. Знаеш зашто? Толку ми е хаотичен периодов што само барам мир. Само Сакам да отидам негде да ме снема на 2-3 недели, на 2-3 седмици. Мир, за тоа мир. Мир да има. Както виждате, каналът Шефо Подкаст вече лека по лека започва да става леко международен, така че ако искате да продължим експанзията от мазето в Студентски град, подкрепете това, което създаваме в Revolut, в PayPal с YouTube бутона Thanks, YouTube бутона Join и така ще станете членове на канала заедно с YouTube бутона Join и по този начин ще можете да гледате новите епизоди преди всички други, а най-добре пък станете част от моя Patreon, така че да ви съобщавам името по време на всеки епизод като най-големия и значителен шаут-аут в живота ви. Ако разговора с 2 бона ви е харесал, пуснете си и този с Камелия. И той беше брутален. Чао!